Opozitarja Vëmërorë DPMN zbuloi edhe një person nga afera Dvojnik i cili ka fituar pasaport me identitet të rrejshëm. Makedonski pasosh, izdaden od Ministerstvot za vnatrešnji raboti, vo 2018 godina ima i kosovskiot državljanin Fitim Dema, член на радикалната терористичка група ISIS. Сипас информационеве те аксесуешме на интернет, Дема кркоет ме флет арест нга гјуката е Приштинас пр мбајтје те денимит ме Бург пас кthimit нга Сирија. Давањето на македонски пасоши на лица припадници на ISIS како терористичка организација не само што ја загрозува безбедноста на Македонија и регионот, туку ги загрозува и интересите на сите земји членки на НАТО и на Европската Унија. Дема është арестуар në shkurt viti 2019 në Vlorë me pasaport të Maqedonisë, ndërsa një vit para kësaj, siç pohon opozita, ka arritur të marrë pasaport me identitet të rrejshëm. Зашто сметаме дека не можело да се случи само со знаење на шалтерски работници, морало некој и од повисоките раководни структури да му овозможил на овој терорист од регионот кој што учествувал во борбите во Сирија да добие македонски пасош. Социјалдемократот фон се лиѓет влејн пр тој гјите њојт, дешта кјо нук оште куптуешме пр Вëмërорë ДПМН. Пред неколку денови, Министерството за внатрешни работи јавно соопшти дека еден од приведените во полициската акција Двојник имал контакти и бил во тесна врска токму со бранителот на криминалот Христијан Мицковски. При тоа тој до ден денеска не одговара дали имал таква соработка и кој е тој човек. Дали таквите контакти се причината поради која Мицковски се обидуваше да ја загрози и саботира сложената полициска операција, јавно изнесувајќи детали додека акцијата се уште траеше. Пр фалсификим то документеве персонале у арестуа нен нен пунос полицор, ndërsa hetimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme ka filluar në vitin 2019. 214 shtetas të huaj u është dhënë pasaport dhe letër njoftim në mënyrë jo ligjore për të cilat është shfrytzuar identiteti huaj i shtetasve tan. Spasovski paralajmëroi zgjerim të hetimit.